Акција! Почитувани гледачи, добар ден. Денес во рамките на нашата образовна програма, а посебно во рубриката за нашите најмлади гледачи, ќе имаме чест да ви го представиме господинот Блажо, кој што во нашата голема анкета минатата година вие, драги гледачи, го избравте за селјак на годината. Сега ќе го запрашаме господинот Блажо како изгледа еден негов најобичен работен ден. Добар ден. Еми, јас така, јас станувам сабајле околу 5 сатот и се напијам две-три ракии, зимам ги овците тука одма, вадам ги, пуштам ги на ливадата тука да пасат. Они додека пасат, јас седнувам си така со шишето ракија и си пијам, си пијам од таа ракија, уште едно седум-осум комада од ракиите ќе испијам. Стоп! И после... Па дајте, мајко му, дајте бе, луѓе, дајте малку по-концентрација. И немој, јеби га, тука сега деца гледаат оваа образовна програма, што се овие вулгаризми, јеби га? Немој тоа ракија, ова, она. Ќе кажеш книги, читам, нешто покултивирано да биде. И ти не ми зјапај у камера цело време, гледај у соговорникот, гледај, со него разговараш. Па ја не знам дека сум у кадар веќе. У кадар си, како не си? Ајде уште еднаш. Акција! Селјак на годината. Сега, почитувани гледачи, ќе го запрашаме господинот Блажо како изгледа еден негов најобичен работен ден. Еми така, јас станувам секое сабајле околу 5 сатот и одма чим ќе станам, зимам три-четири книги, ќе ги прочитам и после ги зимам овците, ги пуштам така на ист паша да одат тамо. Овците додека пасат, јас седнувам под едно дрво дебело и читам. Читам така едно седум-осум книги ќе прочитам, си читуцкам цело време. После тоа пред ручеко, кога ќе дојдам дома, на брзина пред ручекот ќе прелистам уште едно три-четири книги. И да ти кажам право, ја и за време на ручекот многу сакам да читам. Многу читам, така зимам обично една подебела книга и да може да заспивам убаво после ручко. И Колјо! Еве ме снимат за телевизија тука. Ќе частеш после да по една книга да прочитаме, две. Ќе частам за сите по една книга. И после дремнувам, кога ќе станам од спиење, обично доаѓа комшијата Перо и тука со него заедно ќе седиме да прочитаме по три, четири, пет книги ќе ги исчитаме пред да одеме у селото тамо. И после се собираме сите тука од цело село, одеме тамо и пред тоа библиотека тука сите, и сите тука групно читаме, разбираш. Читаме, сите, кој кажува, кој шо прочитал, нешто поинтересно, така, ако прочитал. И така сите додека читаме, негде околу 10 сатот навечер ќе дојде таа, 10 шо е библиотекарката и прави фаронд, оти више све сме прочитале, нема ништо за читање. И ние тука од така зачитани и викаме сега ќе одиме кај комшијата Спасе, затоа што он па има печатница. И тамо продолжуваме. Кат! Стоп! Одлично!